Често миење на раце, задолжително носење маска, како и одржување физичка дистанца, се мерките кои треба да ги запазуваат и најмалите, кои веќе од утре започнуваат со училиште. По една годишна пауза, поради пандемијата со ковид-19, учениците повторно ќе седнат на училишните клупи. Лекарите со апел до родителите на најмалите, како да ги подготват за училиште без да имаат паника или вознемиреност од вирусот. Во пресрет на почетокот на новата школска година, едно кратко резиме. Пандемијата е дел и од детското секојдневие, да не забораваме. Децата исто така имаат многобројни прашања, на кои треба да се одговори соодветно, без истите да предизвикаат паника или вознемиреност кај детето. Кај поголемите деца, преку дискусија и практично преку личен пример, да се поттикне детето на спазување мерки за намалување на ризикот од инфицирање и тоа. Добри хигиенски навики, тоест често миење раце, носење маска во затворен простор, како и одржување физичка дистанца. На секој ученик кој од 1 септември ќе следи настава со физичко присуство, ќе му биде измерена температура пред да влезе во училиштето. Ако таа е повисока од 37,4 степени, тогаш нема да му биде дозволен влез во училиштето. Истите правила важат и за вработените во училиштето. Во протоколот кој има 38 точки, се наведува дека е забранет секаков физички контакт помеѓу учениците и вработените, а секоја училница и инвентарот треба да се дезинфицира по завршувањето на секоја смена. Доколку епидемиолошката ситуација се промени и се забележува повторно ширење на вирусот, може да се донесе одлука да се одвива со учење од далечина.